Значи, денеска е 3. мај, меѓународен ден на слободата на медиуми. Ова не е само политичко прашање во државата, не е правно нити уставно, ова е пред се демократско и цивилизацијско прашање. Прашање кој што бара медиумите да го добијат своето место под сонце, да бидат инструмент кој што ќе известуваат вистинито, објективно, а не да бидат во функција на политичките елити. Денес тоа го имаме, пракса не само кај нас во Македонија, тоа е присутно и во светот, така да индексот на слободата на медиумите во последните 12 години, од 2004 до 2016 година, е паднат некаде за околу 4%. Македонија се вклопува во тој процент и има тенденции на опаѓање на индексот на слободата на медиуми. Да ја подигнеме јавната свест и студентите да имаат сознание што е тоа слобода на медиуми, што е тоа слобода на изразување, да бидат активен чинител во делот на слободата на медиумите, да не бидат субјект на манипулација од страна на уредниците, од страна на политиките и политичките елити, туку да размислуваат и да известуваат објективно вистинито за онака настанот како што се случува. Значи, денеска ќе зборуваме и за важноста на овој меѓународен ден за слободата на медиуми и мислам дека, освен тоа што ќе има едукативен карактер, денешниот настан ќе има и надпреварувачки карактер, бидејќи присутни се студентите, значи ќе се надпреваруваат студентите во однос на изработка на производ, новинарски производ, радио и ТВ прилог, кој што посебна комисија, односно самите студенти, ќе ги разгледуваат и со помош на нас професорите ќе одлучиме кој прилог е најдобар. Не е важно да се победи, важно е да се учествува, меѓутоа и оваа надпреварувачка нитка ја вметнавме во одбележувањето на денешниот ден. Покрај правниот факултет и катедрата за новинарство, голем допринос во организирањето на денешниот ден даде и Центарот за односи со јавност, а оваа активност ја поддржа студентскиот парламент и ректорската управа на нашиот универзитет. Ние планираме оваа манифестација да прерасне во традиционална и секогаш на 3. мај да го одбележуваме овој меѓународен важен ден за развојот на демократијата и во договор со останатите универзитети од Република Македонија оваа иницијатива е прифатена и имаат желба оваа активност да ја развиваме, да ја унапредуваме и да даваме еден сосема нов тон, а се во функција на зголемување на слободата на медиумите и слободата на изразување во Република Македонија и пошироко. Нашето истражување се однесува на националните медиуми и јавното информирање во Република Македонија. Истражувањето е спроведено од студентите на Универзитетот Гоце Делчев во Скопје трета година и се спроведува од ноември 2016 до април 2017 година, во кој што се вклучени 1003 испитаника. Самото истражување е застапено според половата припадност, социјалната структура и така натака. Она што е карактеристично е начинот на кој што луѓето во Република Македонија се информираат, во кои информации од вестите, од интернетот највеќе веруваат и она што е најзначајно како резултат од истражувањето е дека во Република Македонија значи недостасува на емисии од едукативен карактер. Меѓутоа и значително е тоа што доколку луѓето значи во значителен број следат една телевизија, меѓутоа најмногу веруваат на вестите информативните содржини на друга телевизија. Она што би сакала да го нагласам е позитивното искуство или праксата со која што се стекна во овие 4 години од моето студирање. Еве за среќа студентите кои што одлучуваат да студираат новинарство на Универзитетот Гоце Делчев имаат една прекрасна можност да бидат дел како од Универзитетското радио, така и од УГД ТВ. Се разбира не само за студентите, овие медиуми се отворени за сите други студенти на овој универзитет кои што имаат
интерес, било каков интерес поврзан со новинарството и кои што би сакале еве да добијат простор во медиумите за свои изразување. Јас морам да нагласам дека моето веќе 3-годишно искуство во универзитетското радио беше особено едно големо задоволство и беше едно навистина позитивно искуство, еден прекрасен процес на учење и секако со работка со вработените во овие медиуми се надевам и еве ги повикувам сите студенти, како оние кои што студираат новинарство, така и сите останати кои што, како што претходно кажав, имаат било каков интерес за новинарство, да пристапат кон медиумите поради тоа што вратите на овие медиуми се секогаш отворени. Так, секако теоретската подкрепа е особено важна, меѓутоа особено во новинарството, не само во новинарството, се разбира во било која друга професија, особено е важен практичниот дел. Значи, теоријата како таква не е она што му е доволно на еден студент, кога веќе зборуваме за студент по новинарство, не се разбира, потребно е постојан пристап кон медиуми, работа во медиуми, следење на медиумите, така да сите овие аспекти кои што ги споменав се особено важни за особено еве една млада личност да се изгради успешен новинар.